Добре дојдовте во првиот Let's Play на мојот канал. Јас сум Вагос, поточно се викам Младен, и денеска почнуваме со снимање, денеска почнувам со снимање на мојот канал, со снимање видео на мојот канал, така да можеме да започнеме. Сакав за почеток да пробам да снимам Майнкрафт. И ајде да започнеме. Најпрво сакам да исцепам неколку дрва. Океј. Едно дрво, мислам дека ќе ни бидат доволни вака цели две дрва да исцепиме за почеток. Еве и олку ќе бидат доволни за crafting table. Добро. Ете така. Oak wood. Одиме да го претвориме во planks. Океј, добивме 24 planks, така да можеме да се направиме еден crafting table за почеток. И тој ќе го поставиме crafting table таму каде што ќе ја градиме куќата, мислам тоа после ќе биде, но еве, на пример, овде ќе го поставам овој crafting table. Одиме да направиме стик. Четири стикови ни се доста. И сега ќе направиме дрвен меч. Еве го. Wooden sword. И друго, ќе направиме pickaxe и секира. Мислам дека тоа ќе биде доволно за првото преживување. И не знам дали ќе го продолжам ова преживување. Ако сакате, лупнете лајк, ако не го сакате да знам, слободно дислајкнете, нема што тука. Океј, јас си мислев дека ќе ми бидат доволни стик, но треба да направам, еве, пет стикови барем да имаме. И ајде да направиме дрво. Океј, значи не знам во која верзија играм, но во другата партија ќе, во другата епизода ќе ви кажам. Океј, за почеток ова е добро, најдовме пиле, така да ајде да го тепаме, е така. Сега треба да одиме во рудник и кога гледам дека се стемнува, кога ќе се стемни, за почеток ќе се качиме на дрво, колку толку да преживееме. Океј. О, најдовме за почеток за правење ова, како се викаше, светло, онакви свејки најдовме, што е баш, баш супер. Но и метал на почетокот, ова е баш, баш супер преживување. Мора да го ископаме, ќе го обележиме ова место. Добро, ајде да покопам малце камен. Значи, многу добро почна преживувањето и се надам дека и добро ќе заврши. Ќе има два серијали, значи од ова преживување ќе има два серијали. Ако стасам ќе ги направам, ако не, ќе видиме. Океј, имам 19 камења, така да одиме да поставиме crafting table овде и да направам еден крамп. Потоа ќе направиме основни ствари како меч, секира. За сега тоа не ни треба. О, ајде да го ископаме металот. Супер, имаме четири метали и ова не знам како се викаше. Coal, значи coal се викава. Coal. Извинете, не знам баш добро да зборувам англиски. Тоа баш ми пречи, но ќе се средам за другите видеа. Океј, овде има полно, не знам дали ќе можам да ги докопам. Океј. Нема уште. Да ги ископаме уште овие метали. Ете. Но да има, не. Значи, прекрасно, имаме седум метали, што што е баш, баш добро. Тука сега ќе направиме печка. Еве, од cobblestone, furnace, е така. Мислам дека овде можеме да заградиме и овде да преспиеме за една ноќ. Да, мислам да издржиме една ноќ. Добро, со камења, другото со cobblestone ќе заградиме. Еве, совршено е. Мислам дека ќе можеме да издржиме за две-три преживувања, потоа ќе направиме на куќа и треба да одиме сега, не знам дали ќе го изгубам местово, но тука негде ќе видам, океј, онде, еве, гледам пиле, да го убијам за храна и да видам каде беше местото, каде беше, каде беше. О, ево уште едно пиле, леле, ако го изгубив местото, јас ќе се убијам. Океј, среќа нема да се убијам, блиску сме. Леле, го изгубив местото. Мислам дека овде некаде беше. Не знам како можев од почеток да го изгубам местото. Беше изградено со cobblestone, со се и сешто тоа. И сега немам ништо. Тоа се ќе му го кажеш, баба ти. Океј, нема никаде. Го нема тоа место. Така да, еве да изедеме еден chicken, raw chicken. Затоа што сме многу гладни. И не треба да трчаме. Не знам сега каде го изгубив местото, негде овде беше, кај дрвата. Мислам дека сме блиску. Не знам, овде не е. То видов една како вода. Е, еве го. Ух, го најдов, значи, фала му на Господ, го најдов. Сега одиме во печката да го испечеме чикенот, кокошката. И ни треба дрво. Одиме по дрво. Ево, одма имаме тука блиску дрво, што е супер. Еве, мислам дека толку дрво ни е доста. Да го ставиме да се печи. Океј, најпрво треба да го претвориме. И еве, нека се печи. Но тоа беше тоа за видео, се надам дека ви се допадна. Ова беше моја прва епизода, прв let's play, геймплей, како сакате, на мојот канал. Така да фала што гледавте, ние ќе се видиме од наредното видео. Па па! Пос!